Znači, ful se nervirom kad me napave neko. Posebno ja takvo gomno kod ti kolevski, znači, vdup, toliko što si se lak, znači takvo gomno što si, toliko me napa, znači moliš jednostavno za lajkove, za pregledi moliš, za subove moliš, ne znam jaz više kak je tereva YouTube makedonska scena koja sve pogulemi propalici i pogulemi, ne znam jaz, vije nepismeni, ne znam što da kam, toliko netalentirani deca, toliko netalentirani ljudje. Jednostavno, kada vikam gumnar, drug zbor nemam, gumnar. Znači, kolevski toliko ma napa i ne samo vadin, ne samo včera, mnogo vreme više je to jedna nedelja ma napave. I zašto ma napave? Što je pričinta? Zašto ma iznervira toliko? Zašto, ne znam kada vikam, zašto toliko sam besen? Kod što bi kažal vodi strakot na fiče, ali zajebi go sada to. Nova kavga na YouTube eva faktički ne je drama, znači kavga je, kada vikam sa karom, zaradi to što sakom da donesu mir i red. Ali jas ne možem to da donesem zaradi to što carot na makedonskata YouTube scena je džipi. A i tako niko na niko ne sluša, ali zajebi go to. Sakom da kažem oti Kolevski je najgolemiot lajnar što ga imam zapoznan. Zašto? E sada ki vikam zašto. Ne samo men, mnogo deca, znači mnogo deca. Ajde ki nabrojam nekoliko. U stvari ne, samo Žika ki ukam, drug ne spomnuvam nikoj, samo Žika ki ukažem, zaradi to što me je najveren drugar, a i plus je youtuber, i znaš, tuk smo sit. Žika i mene namole da mu reklamirame videota na story, da mu i klavame, ne znam što da mu pravime, vam da je reklamirame, tam da je reklamirame. Znači, i mnogo deca što mi imat pišuvano, pošto kladeh story, kažete nešto za Kolevski vo otok, imde tuka slikička. Isto to go kažavam. Во DM и тие слики нема да бидат постирани во видеото, заради тоа што Колевски моле за прегледи, да има прегледи, заради тоа што он е, каде викам, он одман саке да биде Јанко. Значи и по видеото се примеќа дека он саке да биде Јанко, он саке да, едноставно саке да биде одман популарен, да има он одман, да биде едноставно кажено, не знам, дигнан да биде, каде викам, саке да биде се. Значи саке се да биде он, иако нема субове за да биде се. Значи за него мора да има реклами над 50 на Инстаграм, мора за него да биде промовиран секој пост, мора за него да биде секој видео над 10 лај прегледи. Не му ли морам на прегледи? Значи кажувам, он моле за прегледи заради тоа што саке да има слава, како што и неговто име кажува Славе Колевски, така он саке да биде славен, значи да биде популарен. Чеки бе малце бат. Оти прво и прво. Влизе на YouTube сцената, се пробија как и да е. Реклами там нешто, два бона, Circle Blues и реклами с Бон Тони, там кој знае шо си правил с Кун. Добија ето некак 5 лај суба. До тука качи да кажеме лесно суба. Али уште е старт. Да ти кам право, значи по-нанаки су много тешко тие ки се сретниш, ни с кој јас имам поминувано, су много по-малце субове и знам как е, а тебе ки ти бие много по-тешко, верув ми, само заради тоа шо ки имиш много субове, а некои бейзик ствари ки ти се дешават и некои хард, ултимейт хард, не знам, екстримли тешки работи ки ти се дешават и ки плакиш ко ти пичка, за да ги решиш тие проблеми, а много време ки върва. И ки забавиш со субове, преглед тоа може ки ти стоят, ки заебавиш субовто ки ти се заебат, бавно ки растиш, може и прегледите да се заебат. Така да, сега сакам да кажам и друго за тебе. Не знам кој има приметено, али јас имам приметено и за тоа как шо гледате тука седам близко до компјутерот. Зашо? За да ви кажам. Колевски има 12 видеа на YouTube, значи точно 12 видеа, од кој половинте, не половинте, али ето, мислумо ти са 5 видеа, само да изброам. 3. 3. Ајде, нека са 3. Трите видеа му са копирани и тоа тешко копирани. Е, сега. Зашо копире? Нема идеја. Зашо нема идеја? Оти брзо израсте, сите го гледат и он саке да клаве многу видеа, а нема идеи. Тоа е првиот проблем што тек му се јавува на него, заради тоа што понанаки ќе има многу повеќе, каде викам, предплатници, ајде и кажам, субскрајбери, и сите ќе чекат видео на него, а он ќе нема идеи. Зашо? Заради тоа што он тек почнува со YouTube и сите ќе го замарат со тоа кога видео, и он ќе биде толку збунан. Он може да кладе и се едни исти видеа, например, да клаве, само за да добиеве прегледи. Иако на тоа некој не му е интересно, али тие шо му са субскрайбери, кладе видео, ај ке го гледам, знаеш, иако не сваќат оти се едни исти видеа се повторат, се тоа, пав тоа. Е, сега, слушай. Јанко. Значи, Јанко, пред точно 3 мехца, кладе видео, напунил сам базен у соби, штета 12 000 евро. Базен во собата наполнил и сега као нешто се бања во собата, ово оно, нема врска. Колевски. Reading hate comments. Чита hate коментари и што прави? Нешто таму чита hate коментари, се истурва протеини врз главата, нема врска како и да. И
Зима бокал со вода, ајде да не биде базен, па нешто као истурува по земјата, ни собата, па као главата си ја мокри, грбот си го мокри, ајде, копија, една. Не е кузна колку копирана, али ајде да кажеме дека е копија, пошто сварно, во... зошто баш мораше во собата ете да има вода? Зошто баш Јанко да се копира во тоа? Ај, нема врска тоа. 24 часа провел сам у маркету. Полиција ме ухапсила, ние кликбейт, Јанко. Значи 24 часа во маркет, полиција ме ухапсила. Сосема истата копија, али нешто различно, значи не скрос исто, многу малце различно, као да биде тука некаде. Колевски, 24 часа во Сити Мол правам глупости, и там бнелот обезбедување ме нели обезбедувањето ме избрка. Добро. Одиме со наредно видео. Пред 3 недели, значи најпрв од нас тројца, од мене Јанко и Колевски, зошто го спомнувам Јанко бидејќи досега двете видеа му се копирани од него. Прв јас пред 3 недели се бањаме во фонтана, не брка обезбедување. Тоа јас го ставив пред 3 недели. Не велам дека Јанко ме копира, пошто Јанко не ме знае. После 2 недели става и тој. Скачем у фонтану центру града, дошла полиција. Значи скачем у фонтану центру града. Е сега, Колевски зошто не копираш од мене, пошто виде дека немам прегледи. Виде дека едноставно зошто мене да ме копира. Али кога виде дека Јанко стави видео во фонтаната, ете го. Се бањам во градската фонтана и натаму не знам како пише, не ме ни интересира. И сега зошто мора истото да се дешава? Значи Јанко, ете, запазите о видеото на Јанко. Во фонтаната се фрлува као нешто, ау, поломио сам кичмо, ово оно. Колевски исто рипа во фонтаната, демеки тој се удрил на грбот. Бате, ако копираш, не можеш да успееш. Значи, тоа ти е прво нешто. Зошто? Затоа што више на Балканот ти е познат Јанко доста и сите негови видеа му и гледаат над 400.000 души. Значи, просечно видео му е на него 400 до 500.000 прегледи. И сега тоа сите кои ќе го изгледат, истата содржина да ја има во твоето видео многу помалце луѓе ќе го изгледат и ќе им биде многу досадно. Зошто? Затоа што истото видео од Јанко на тебе ти е преснимано. Значи ти истото го снимаш што направил Јанко истото и ти го правиш и едноставно го копираш во тоа што не знам форите му и користиш. Ете на пример поздрав на сите, со вас е Чарли Чаплин, лол, значи што е тоа, бато? Биди си свој едноставно, зашто мораш да копираш? Ете, јас не знам што да кажам, кисело гомно, в дуб, да ти го натрескам, не сум педар, и да, немам што повеќе да ти кажам, ти си едно толку безобразно говедо, да кажам. Нема да откривам зошто, значи нема и јас да бидам да подлегнам на твоето ниво, само ќе ти кажам, дека, ето, како поискусен јутубер, ќе ти кажам еден совет. Хейтот на стран. Овој совет е прв и последен од моја страна што ќе ти го дадам. И тоа е, никогаш не копирај. Ќе немаш прегледи, ќе немаш публика, ќе немаш поддршка. Не верувај, пробај, времето ќе покаже се. Тоа е тоа од мене, дечки. Ако ви се допадна ово видео, ставате лайк, комент и субскрајб. Не знам што да ви кажам. Колевски е педар, најголем. Тоа ми дојде сега да ви кажам. А ние се гледаме во наредно видео, се надевам ќе се смирам до наредното видео, пошто ненормално сум изнервиран од негова страна. И така да, тоа е тоа. Поздрав!